Имало еднаш некој си цар, и обично кога вака почнува наративот, се мисли на некоја приказна. Имало еднаш некој си цар кој понудил награда за оној уметник кој ќе му наслика слика со која најдобро ќе му го отслика мирот. И многу уметници се обиделе. Царот стрпливо ги разгледувал сите тие уметнички дела, сите тие слики и издвоил две од сите нив. На едната имало насликано мирно езеро, во кое што совршено, во таа мирна вода се осликувала убава планина, живописна планина, полна со разноразни дрвја, убав животински свет. И горе имало сино, мирно небо со прекрасни бели облачиња. На другата слика пак имало планини, но овие биле стрмни и карпести, голи. Воопшто не биле привлечни, како онаа од претходната слика. Горе се гледало небо преполно со намуртени темни облаци, како некни во Штип, која беше оној дожд, така малку фати, не беше многу, слушно дека тука ги се историло, меѓутоа имаше такви чудни, тмурни некои облаци, наистина застрашувачки дори. И врнело дожд, така го осликал уметникот, долу од едната страна на планината паѓал водопад од стрмните карпи, и оваа сцена воопшто не осликувала мир, но кога царот се загледал малку повеќе, таму некаде позади водопадот, забележал една грмушка на дел од стрмната карпа и во таа грмушка птица која што свила гнездо и мирно си седела во своето гнездо. Каков мир! И замислите си, царот ја избрал токму оваа втора слика. Зошто? Затоа што, како што тој самиот кажал, мир не значи да се биде на некое место каде што нема бука, нема галама, нема неволи, нема потешкоти. Мир е кога се наоѓаш среде такви нешта, какви што беа опишани, а сепак имаш мир во душата. Тоа е вистинското значење на мирот. Колку би било убаво, да ние среде овој модерен свет, исполнет со растрчани, вознемирени, немирни, анкциозни луѓе, да имаме мир. Колку би било убаво кога наутро ќе станете рано на сабајле и ќе се насмевнете и се е полно и рамно, имате мир во себе, во мир сте со сите други, и најбитно во мир сте со Бога. Јас се надевам дека ова утро, кога станавме, кој порано, кој подоцна, почувствувавме мир, сме измирени, затоа што доаѓаме на света причест. И ја би сакал не да биде тоа само еднаш на 3 месеци, туку постојано да го имаме тоа не само чувство, туку вистински мир, кој што само Господ може да го даде. И зарем не би било добро кога ќе се соочиме со некоја потешкотија во животот, место да реагираме како што знаеме да реагираме, да се исплашиме, да не зафати страв, да сето тоа мирно го поднесеме заради сигурноста што имаме во нашиот Бог. Заради заштитата која што Тој ни ја дава и што можеме да имаме во Него. Заради сигурноста и верата дека ќе не избави од таа ситуација и дека ќе не направи уште подцврсти, да можеме да се соочиме со другите предизвици кои што ќе доаѓаат уште посилни, уште подцврсти, уште похрабри. Навистина во ова денешно време да човек има мир во душата, тоа е едно огромно богатство. Во време кога најтрошени лекарства се токму оние кои што се за анкциозност, за депресија, за така натаму за вознемиреност.
како што кажав, тој мир може да ни го даде само Господ. Да отвориме сега во посланието до Галатјаните, 5 глава, 22 стих. Галатјаните 5.22. Знаеме, во таа глава, таму негде во вториот дел од главата, што има запишано. Опишан ни е плодот на духот. Значи 5.22 вели: а плодот на духот е љубов, радост, мир и така натаму. Мирот на трето место овде е вбројан како плод на духот. Што би рекло дека за да го имаме тој вистински мир, треба да го имаме духот. Да, некој по прв пат ме гледа во вакво издание, па сум интересен. Значи, мирот е плод на духот. Треба да го имаме духот, со тоа ќе го имаме и мирот. Во истата глава, малку понапред, 17 стих. Значи, 5 глава Галатјаните, 17 стих. Зошто телото сака противни работи на духот, а духот противни на телото. Тие се спротивни еден на друг, за да не го правите она што сакате. Минатиот пат зборувавме за таа борба. Таа борба е секојдневна. Таа борба може да создаде и како немир. Замислите си која е благодатта да го имате мирот среде таа борба со самиот себе. Ама ќе го имате ако го имате духот. Ако одите, ако живеете по духот, како што на друго место Павле ќе каже. И овде пак е клучна нашата волја, како што минатиот пат спомнавме. Нашата волја, која што е одлучувачката сила, она која што носи одлуки, многу зависи од нашите одлуки. Дали носиме правилни, дали носиме добри одлуки. Се спомнав за време на пауката. Дали одлучуваме да поминеме секој ден повеќе време со нашиот Господ? Дали го имаме тоа време? Но можеме да го најдеме ако одлучиме. Добро, може би работиме од 9 до 5, не знам како се сега работните времења. Ќе станеме порано, ќе си најдеме време, ако сакаме да најдеме, да поминеме со Господа, да поминеме со Неговото Слово, да примеме од таа сила, да клекнеме покрај Неговите нозе и да учиме како Марија, да го земеме Неговиот јарем, за кој што самиот Исус ќе каже дека е лесен и спротивно на некој ако мисли, па јарем врз мене, значи тоа значи тежина. Значи болка. Но Исус вели спротивно, дека ќе најдеме одмор, ќе најдеме мир, носејќи го Неговиот јарем, дружејќи се со Него. Како реагираме кога сме повредени? Секој од нас може да му се случи во текот на денот да биде повреден од некого. Што решаваме? Каква одлука донесуваме? Да се занимаваме со болката? Или наместо тоа уствари да се занимаваме со болката, како што кажав, и наместо мир, ќе си ја носиме болката со себе и ништо од мир. Вознемирени цело време, може би ќе гледаме некоја прилика да може му вратиме на оној кој што ни нанел болка. Или пак ќе се свртиме кон Господа, ќе бараме помош, да бидеме пострпливи, да бидеме поцврсти, да го носиме братот кој што ете, има некоја одредена слабост, па затоа е и таков, не дека сака таков да биде. Нели рековме, сите ние сме во грешна природа и сите ние правиме работи кои што не сакаме да ги правиме. Барем ние кои што сме осведочени, знаеме што е добро. Што вели во Римјаните 12 глава 18 стих, да отвориме таму. Римјаните 12:18.
ако е можно, доколку тоа зависи од вас, бидете во мир со сите луѓе. Нормално, некојаш не зависи од нас. Некои работи не зависат од нас. Меѓутоа, нашиот дел, она што зависи до нас, треба да го направиме. Треба да сме во мир со сите луѓе, колку што стои тоа до нас. Тоа е она што Господ го сака, а на тој начин ќе го имаме и оној внатрешен мир. Во истата таа глава, погоре, подолу, не мора да читаме, вели, не враќајте на злото со зло, не одмаздувајте се, туку оставете одмазната на мене, вели Господ. Победете го злото со доброто, така завршува самата глава, Римјаните 12 глава. Тоа се одлуки кои што ние ги носиме. Значи, ние не можеме да го произведеме плодот на духот. Затоа и се вели, дека тоа е плод на духот. Не можеме да го произведеме мирот сами од себе. Тоа е дар, ќе ни го даде Господ преку Духот Свети. Меѓутоа, можеме да донесеме одлука. Впрочем, тука Господ не ни се ни меша. Сите имаме слободна волја. Можеме да одлучиме вака да правиме или така да правиме. Меѓутоа, кога станува збор за мирот, најголемиот проблем, затоа што сме вознемирени, затоа што го немаме мирот, знаете ли каде е? Во самите нас. Нашиот грев, можеби. И знаете, како што кога човек е болен, пак е болката му кажува дека е болен, добро е кога човек е во грев да нема мир. Затоа што немирот му укажува на тоа дека треба да ги среди односите со Господа. Затоа што не ни се средени. Кога немаме мир, имаме несредени односи со Господа, можеби со ближните, всушност со Господа. Оти ако не ни се средени односите со ближните, тогаш не ни се средени со Господа. Како вели таму? Како беше молитвата, прости ни, Господе, нашите долгови, како што ние им проштаваме на нашите должници. И кога Господ ни простува, дали кога простуваме? Не, туку додека простуваме. Значи, треба да имаме постојано дух на простување и тогаш ќе имаме постојано мир. Исаија 57 глава, 20 и 21 стих. Исаија 57, 20 и 21. Но безбожниците се како разбранувано море, што не може да се смири. Неговите бранови изфрлаат тиња и кал. Интересно. Исаија 57, 20 и 21. Но безбожниците се како разбранувано море, што не може да се смири. Неговите бранови изфрлаат тиња и кал. Нема мир за грешниците, зборува мојот Бог. И како што кажав, тоа не е случајно. И видите што вели Елен Вајт. Појасно не може да биде. Гревот го уништил нашиот мир. Додека не го подчиниме собственото јас, не можеме да најдеме мир. Минатиот пат зборувавме за радоста, за онаа вистинска радост. Полна радост. Овде зборуваме сега за мир кој што го надвишува секој ум, како што вели писмото. Но таков мир не можеме да најдеме се додека не го починиме собственото јас. Со никаква човечка сила не можат да се починат силните страсти на срцето. Или на тој, значи страстите кои што доаѓаат од лимбичниот систем, од таа пониска природа, кои што често пати знаат и владеат, да владеат и владеат над повисоката наша природа, односно над фронталниот резен од нашиот мозок. Значи, со никаква човечка сила не може да се починат силните страсти на срцето. Џабе се обидуваме. Никакви методи, не знам, јоги, ова, она, знаете, испразнете се од самите себе, не знам, мислите на нешто позитивно, медитирајте и така натаму и ќе најдете мир, ќе бидете радосни.
Ајде да се подсетиме на оној ден на Галилејското езеро, ден, односно приквечер се случило, денот на Исуса Христа му бил исполнен. Значи, не се штедел себе си. Со еден куп активности, параболи, поуки, лечење, кај ки стигнал, проповедање на Евангелието. Скоро и не јадел некојаш од премногу работа. Тешко наоѓал одмор, да се одмори некои денови. Изгора на тоа, од неговата енергија ја трошеле толку многу и највеќе фарисеите со нивните критики и напади врз него. И книжниците. Евреите всушност. Се им пречело. Тој за нив проповедал нова наука, нешто ново, нешто непознато. И Исус решил за да избега, за да се одмори, не дека немал мир, значи, не дека немал мир, имал постојано внатрешен мир. Меѓутоа за да се одмори, да преминат на источниот брег од езерото, во Генизарет, во Незнабожечката област. Таму ќе најде мир од овие. И сега јас се прашувам, беше спомнат, Питкерн беше спомнат, островот, од ова Јужно-Пацифичка, ова е стара полука. Питкерн, знаете дека е населен комплетно со адвентисти. И сега некојаш порано си велев уште убаво да живееш таму, меѓу свој народ. Ама па некојаш па си викаш море подалеку. Исус од својот народ да отиде на источниот брег, таму, во Незнабожечкиот предел, таму да се одмори. Значи. И тргнале со чамецот, но не биле само учениците со него, од тој чамец, туку и уште неколку чамци не го оставале на мир. Значи, навистина, луѓето, оние кои што се снашле, тргнале да го следат и да го слушаат. Но конечно, ослободен од притисокот на големата толпа, уморен, ке заспие во чамецот. И што се случува? Настанала силна бура. Таква силна бура, со која што не може да се справат ниту искусните рибари, учениците, дел од нив. Почнало да се полни со вода чамецот. Немало спас, завладеало страф и паника кај нив. И видите како Елен Вајт ова убаво го опишува и колку добри поуки се овие за тоа зошто немаме мир, а како можеме да го имаме. Вели, обземени од напорите да се спасат, заборавиле дека Исус бил во чамецот. Дали слушаме добро? Проповедаме оправдување со вера, ќе печатиме книги, ако Господ даде живот и здраве нормално. При крај сме. Обземени, вели, од напорите да се спасат, заборавиле дека Исус бил во чамецот, а тој им бил нивна единствена надеж, подолу вели. Замислите си единствената надеж, која што можела да им помогне, значи, ја изгубиле од вид, а се обидувале се што ќе можеле да се спасат. Тие се искусни рибари, знаат како. Не поминале низ една бура, ама оваа бура била невообичаена и била со цел. Знаете, се што ни се случува во животот е со цел. Јас се учам тоа така да го прифаќам. Се што ми доаѓа во животот, да го прифатам дека ми доаѓа од Господа. Тоа е со цел. И ќе размислувате и ќе го сваќате тоа така, доколку прво и првенствено вие изградбата на вашиот карактер. Оти карактерот не се гради во уживање и лагоден живот. Никако. Значи, обземени од напорите да се спасат, заборавиле дека Исус бил во чамецот. Конечно, гледајќи дека напорите им се напразни, нашите напори да се спасиме се напразни. Кога сватиле дека им се напразни, гледајќи само смрт пред себе, се сетиле на оној по чиј налог тргнале на другата страна од езерото. Во Исуса била нивната единствена надеж. Понатаму вели, во својата немок и очај, повикале, учителе, учителе, меѓутоа густата темнина го криела од нивните очи. Гласовите им се загубиле во завивањето на бурата и не добиле никаков одговор.
Често пати и ние се молиме, викаме, но не добиваме одговор. Како да се губи нашиот глас, како да Господ не слуша. И да, Исус спие. Ама нашиот Господ не спие физички, нели, во оваа ситуација. Нашиот Господ никогаш не спие. Нашиот Господ го слуша секој наш глас, ама некојаш не одговара веднаш затоа што сака да, можеби да не поучи нешто во дадената ситуација. Ги нападнал, вели, сомнеж и страв. Како што често пати нам не се случува. Господ не слуша, уште повеќе сомнеж, уште повеќе страв. Леле, што ќе биде со мене? Што ми се случува? Господ го нема. Дали Исус ги оставил? Зар оној кој ја победил болеста и демоните, па дури и смртта, бил немоќен сега да им помогне на своите ученици? Зар тој ги заборил во нивната неволја? Повторно повикале, но немало одговор, освен завивањето на бесната бура. Повторно повикале, повторно не ги слуша никој. Односно тој што требало да ги слушне. Чамецот веќе тонел, уште еден момент изгледало дека ќе го проголтаат гладните води. Одеднаш еден блесок на молнија ја пробил темнината и тие го здогледале Исуса како спие мирен, невознемирен од бучавата. Нормално спие, што не слуша ништо. Ќе речеме, нели? Човек кога спие, поготово кога е многу уморен, ништо не слуша. Дали тој хрчи до него или дали, не знам, некој тропа таму, ништо не слуша. Спие како топ, викаме ние. Ама не е само тоа. Зачудени, вели, и очени, тие повикали: учителе, зар тебе не ти е грижа што гинеме? Како може толку мирно да одмара доека ние сме во опасност и доека тие се во опасност и се борат со смртта? Може ли, па тоа личи ли на нашиот Бог? И Исус ќе се разбуди и два збора: молкни, стивни. Езерото се смирило. Во секунда, во истиот миг, се чудат. И дали бил невознемирен затоа што спиел, уморен? Не, него понатаму вели Елен Вајд, кога Исус се разбудил да се соочи со бурата, бил совршено мирен. Значи, кога се разбудил, кога ги видел тие бранови, тој ветер, таа бура, тој бил совршено мирен. Исто како, нели, во на уметничко дело, онаа птица, на почетокот. Во неговите зборови, неговиот изглед немало ни трага од страв, бидејќи во неговото срце немало страв. Меѓутоа, тој не почивал заради тоа. Значи, не бил мирен, тој мир негов не доаѓал од фактот што поседува семојна сила. Тој е Бог, има сила и може да му нареди на море. Не е заради тоа. Туку зошто? Тој имал доверба во татковата моќ. Имаме ли ние доверба? Имаме ли ние цврста вера во моќта на нашиот семојен Бог? Мирот му го давала верата во Божјата љубов и грижа. Слушате ли? Заради верата во Божјата љубов и Божјата грижа, тој имал мир. Бог е љубов. Најчесто велиме, нели? Тоа е формулата, мислам, најкраткиот опис за тоа кој е Бог. Бог е љубов. Односно, што е Бог? Па ако Бог е љубов, ако Бог не сака, зошто да се вознемируваме? Кога ќе не спопаднат некои бури. И ние пречесто забораваме на Него, нашата единствена надеж. Зошто е тоа така? Дали заради преголемата самодоверба и сигурност во себе и од друга страна неверието во Господа? Ако се вознемириме, значи не зборувам за некој моментално вознемиреност, туку навистина живееме живот на немир, го немаме оној внатрешен мир. Тогаш не треба да обараме проблемот во, не дај Боже, братот, сестрата, жената, децата, не знам, него значи тие се тие најблиски, меѓутоа во било кој друг, не, туку во самите нас. Затоа што гледаме и од овој случај,
дека ние треба да имаме таа вера во Господа, во неговата семокна моќ, во неговата љубов, во неговата грижа. Ако ја имаме таа вера, ако сме потпрени на него, ако сме му целосно предадени, тогаш ќе го имаме мирот. Видите што вели понатаму, овие претходни цитати што ги читав, чисто да ви укажам на тоа, ако сакате да дзирнете, е од 35-та глава. Се од 35-та глава од Копнежот на вековите, кој што се вика молкни стивни. Но сега ќе прочитам еден цитат кој што се надополнува од претходната 34-та глава, која што па глава носи наслов повик. И видите што вели овој цитат. Многумина кои тврдат дека се негови следбеници се загрижени и вознемирени, бидејќи се плашат да се доверат себе си на Бога. Затоа реков дека проблемот е во нас, не во некој трет четврт. Зошто се загрижени и вознемирени мнозина? Затоа што се плашат да му се доверат себе си на Бога. А тоа е единствена наша надеж. Зошто? Од каде тој страв? Тие не се предаваат целосно, плашејќи се од последиците од кои едно такво предавање ги повлекува со себе. Ова мене ми личи на Јуда. Значи, кога проучававме едно време за Јуда, се сеќавам, истото тоа го вели. Јуда пресметал дека треба да биде на дистанца од Исуса, значи да не му се предаде целосно, затоа што е видел дека така е подобро. Затоа што ја гледал својата лична корист од сето тоа. Но мир така не можеме да имаме. Значи, луѓето се вознемирени затоа што се плашат да му се доверат, да му се предадат целосно на Господа заради последиците. Кои последици? Ќе го изгубите своето јас, ќе изгубите многу работи кои што си ги сакате. Па не можете да, нели, рековме, треба да се фокусираме. Не можеме да гледаме и на небо и на земја. Фокусиран значи и во една точка, на едно место. Не може во две. Вели понатаму, ако целосно не се предадат, тие не можат да најдат мир. Слично на претходниот цитат, што прочитавме? Ако нашето јас не му се почини на Бога, не можеме да најдеме мир. Овде вели, ако целосно не му се предадеме, не можеме да најдеме мир. Значи, ако ние имаме немирен живот, и живот, а христијани сме, и живот кој што не е исполнет со радост, проблемот е во нас, проблемот не треба да го бараме, не знам каде. Или сме имали некои погрешни очекувања, можеби. И видите, ова реченица кратка и јасна кажува се. Немирот доаѓа од љубовта кон себе си. Точка. Немирот доаѓа од љубовта кон себе си. Кога сме свртени кон себе, кон задоволување на своите потреби и така натаму, не може да имаме мир. Оној внатрешен, вистински мир, како на птица таму позади, нели, водопадот, како што кажав. И да престанеме да се обидуваме во своји напори, со своји сили да се спасиме, затоа што не можеме. Наша единствена надеж е Богот на мирот, оној кој што дава мир. Многу често пати во Библијата е спомнат како така, Бог на мирот. Да не си го трошиме драгоценното време што е пред нас, да бориме и да се бориме и да биеме некои непотребни битки. Битки со самите себе или можеби да се бориме со Господа. Хиро Онада бил последниот јапонски војник од Втората светска војна кој што се предал. Видете, во е зачудувачки. Знаете ли кога се предал? На 10 март 1974 година. 29, скоро 30 години после завршетокот на Втората светска војна. Што правил овој човек 30 години?
бил оставен на филипинскиот остров Лубанг, нормално со своји соборци, на 25 декември 1944. Таму, малку пред крајот на војната и капитулацијата на Јапонија. Значи, на 25 декември 1944 бил оставен на островот Лубанг, филипинските острови, дел од филипинските острови. Добил команда од својот предпоставен офицер да продолжи со борбата, дури ако и се случи Јапонија да капитулира. Знаете какви се фанатички, нели, јапонците. Значи, ќе се бориш до крај, дури ако слушнеш дека Јапонија е капитулирала. Ти нема да се предаваш. Неколку негови соборци од истиот остров се предале, некои загинале, но сите напори тој да го направи истото пропаднале. Со години живеел, плячкосувајќи ги градините, лозјата и посевите на локалните жители. Така преживувал. И секој со својот меч, пушка и така натаму, спремен за бој. При тоа, за време од својата 29 годишна војна убил 30 луѓе, биле потрошени $500,000 за да го лоцираат и пронајдат, и над 13,000 луѓе биле користени за да се лоцира. Неверојатно. И не се предавал човекот. Конечно се предал 74 година, како што кажав, во март, откако добил наредба од истиот тој свој офицер, сега нели подостарен, да се предаде. Војник. Командите ги слуша само од својот предпоставен крај. Му рекле да се бори до крај, без разлика што Јапонија ќе го капитулира. Председателот Маркос, значи филипинскиот председател, го помилувал и покрај тие злодела што ги правил, и со тоа неговата лична борба завршила. Дали мнозина од нас водат собствени битки, непотребни битки? Доека Господ вика, предај ми се целосно, ќе имаш и мир, ќе имаш и радост, ќе имаш исполнет живот, а ние се бориме. Ја биеме битката како што не треба. Тој вели, предај ми се. А ние не. Дојдете за да примите мир, не повикува Господ. Еве да прочитам некои стиха на крајот и завршувам. Филипјаните 4, 6 и 7. 4 глава Филипјаните 6 и 7 стих. Не грижите се за ништо, туку во се преку молитва и молба, со благодарност искажувајте ги своите просби пред Бога. И Божиот мир, што го надвишува секој ум, ќе ги запази вашите срца и вашите мисли во Христа Исуса. Предате му се на Господа, предате му ги сите своји грижи и ќе завладее мир во вашето срце. Да, може би околу вас ќе има немир, да, може би ќе ве навредуваат, како што му правиле на Исуса. Може би ќе ве вознемируваат, но длабоко во своето срце ќе имате мир, совршен мир, затоа што сте го израмнели односот со Господа, немате проблем ни со останатите своји ближни, едноставно има мир во вашето срце. Во Колосјаните 3:15 писмото вели: Колосјаните 3:15: И Христовиот мир да владее во вашите срца. Доволно да не читаме остатокот од стихот. И само уште еден, во Римјаните 5 глава 1 стих. Како можеме да го имаме тој совршен мир? Римјаните 5:1. И така, оправдани преку верата, имаме мир со Бога преку нашиот Господ Исус Христос. Како го добиваме тој мир? Оправдани преку вера. Видовме, преку делата. Обидувајќи се да се спасиме, само можеме да заборавиме на Исуса и никако мир нема да имаме секако. Туку ќе бидеме вознемирени. Ќе гледаме на своите слабости, ќе гледаме дека не можеме да ги совладаме и ќе паѓаме во очај и можеби ќе речеме некој ден, нели, или веќе тоа сме го рекле, како човекот од Римјаните 7 глава, кој може да ме спаси од ова смртно тело? А сето тоа искуство Господ може би го дозволува токму за да
ни го сврти вниманието кон себе и кон решението, да му се предадеме на него целосно. Ке имаме и мир, и радост, и исполнет живот, уште овде, и со надеж ке гледаме на вечниот живот. Јас се надевам дека сите ние денеска кога се разбудивме радосни, со мир во срцата, измирени еден со друг и сме спремни денеска да примеме од лебот и од виното и да го обновиме заветот. Нека Господ ни помогне во тоа.